Државниот студентски центар, под чија надлежност се наоѓаат студентските домови Гоце Делчев, Кузман Јосифовски, Бито и Стив Наумов, заклучно со мај должи речиси 4 милиони евра, информираше Министерството за образование и наука. Само на име на комунални услуги, греење, комуникација и транспорт, студентскиот центар има долг над 1,5 милиони евра. Владата попладне ќе одржи седница на која ќе се расправа за разрешувањето на јавниот обвинител Марко Зврлевски. На седницата, освен за Зврлевски, ќе се одлучува и за други кадровски решенија. Советот на јавни обвинители во вторникот даде позитивно мислење на барањето на владата да се разреши Зврлевски. Екс-директорот на УБК, Сашо Мијалков, денеска беше на распит во Специјалното јавно обвинителство, но иако пред влегување рече дека по распитот ќе одговори на прашањата на новинарите, тој ги избегна камерите. На прашањата не одговори ниту неговиот нов правен застапник за случаите во кои СЈО го сомничи, Љупчо Шврговски. СЈО го сомничи Сашо Мијалков во три предмети.